Од Министерството за здравство информираат дека досега преку веб страницата вакцинација.мк 55.970 лица ја потполниле формата за аплицирање преку искажување на интерес за вакцинација против ковид-19. Преку матичниот лекар за вакцинација се пријавиле 29.209 лица. Од оваа вкупна бројка, 38.000 лица над 70 години се пријавени за вакцинација. Вчера 202 здравствени работници ја примија вакцината. Согласно направениот план, први се вакцинираа медицинските лица кои работеле или пак работат со ковид пациенти од инфективната клиника. ГОП „8 септември“, Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле, интерните клиники кои хоспитализираа пациенти. Од следната недела вакцинацијата ќе почне и кај здравствените работници во болниците низ државата, како и во приватните клиники. Со ова, нашата земја ќе биде една од ретките земји во Европа во која ќе имаат примена вакцината против ковид-19 сите здравствени работници кои лекувале позитивни пациенти на коронавирусот, известуваат од надлежното министерство. Вакцините се безбедни и развиени на сигурни платформи. Во неделата од Србија добивме 4680 од вкупно 8000 вакцини од компанијата Pfizer. Во текот на следната недела, според најавите, во нашата земја се очекува да пристигнат и другите количини од Србија. До крајот на месец февруари се очекуваат да пристигнат и 200.000 дози на вакцини од Народна Република Кина.